Тројка е збирната оценка која ја добија средните училишта во град Скопје по извршената контрола од страна на инспекторите на Државниот просветен инспекторат. Директорите на средните училишта во Скопје и директорот на Државниот просветен инспекторат на денешната средба ги разгледуваа извештаите од инспекторите за состојбата во која се наоѓаат средните училишта во Скопје. Првиот инспектор Ѓорѓе Арсов истакна дека резултатите од извештаите имаат за цел да се согледаат евентуалните проблеми, како и да се подигне квалитетот во средните училишта. Средната оценка на училиштата, кај што е извршено оценување на училиштата, е 3, значи е добра, тоа е на ниво на Македонија нешто изнад просекот на училиштата во Македонија. Оценувањето на наставниците е нешто малку испод 3, што значи исто така дека е изнад просекот на оценување на наставниците на ниво на Македонија. Како слаба страна кај училиштата било утврдено недоволното користење на компјутерите, ненавременото оценување, лошото уредување на училишните дворови, како и недоволното запознавање на родителите со наставните програми на учениците. Со резултатите бил запознаен и градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски, кој на средбата истакнал дека потребно е повеќе да се работи во иднина за да се надминат слабостите и да се подигне оценката.